На 15. февруари со промотивна продажба и дегустација на производи беше пуштен во употреба новиот деловно продажен објект на фирмата компанија Моневи. На пригодна свеченост по повод отворањето на четвртиот поред продажен објект на оваа кучанска компанија присуствуваа деловни партнери, соработници и граѓани кои имаа прилика да видат едно современо уредена месарница која изобилува со квалитетни производи од познати брендови во државата и надвор од неа. Инаку компанија Моневи прва во градот и меѓу првите во државата ја промовира кампања купувајте македонски производи, со што влијаеше врз подигнувањето на свеста на граѓаните за нејзиното повеќекратно значење.